Дополнителниот заменик министер за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски, кој денојуве во Штипскиот регион, смета дека најголем проблем на истокот е иселувањето на младите, кои заминуваат во странство, напуштајќи ги своите градови и села. Забележува дека мерките кои се во програмата на неговата политичка партија може да овозможат и дадат подобар животен стандард на граѓаните од источниот регион. Ки ги помогнеме и текстилните работници, ки ги помогнеме и фирмите. Во секое семејство дополнително ќе влегува уште по една просечна плата која ќе доаѓа преку враќањето на 15% од данокот на додадена вредност. Ки ги смалиме таксите, ки ги смалиме трошоците на секое семејство. Ја враќаме ефтината електрична енергија секој викенд и дополнително 2 часа секој ден во неделата. Ја окинуваме радиодифузната такса, ги преполувуваме извршителските трошоци. Николовски најави дека во текот на кампањата ќе бидат на терен меѓу граѓаните, а очекува, како што вели, овие избори да не бидат криминални. Рековме, обстанавме на нашиот став дека нема да дозволиме повторно криминални избори и ќе ги преземеме сите инструменти и се тоа на што ни стои на располагање да ги заштитиме луѓето, особено и од овој крај, од истокот. Никој нема право да ги оценува, да им се заканува, да ги притиска, да ги подкупува, ниту за СДСМ, ниту за ВМРО-ДПМНЕ. Мора да има фер, слободни и демократски избори, мора институциите кои што се во државата, институциите во кои што сме внатре, да работат согласно законот и да се спроведуваат изборните правила. Николовски истакна дека ниту една политичка партија не смее да ги злоупотребува ресурсите на државните институции во текот на кампањата и за време на изборите. 11 ноември во петок е и крајниот рок официјално да се достават листите за кандидати за пратеници на политичките партии. Љупчо Николовски ќе биде носител на листата за пратеници на СДСМ и нивните коалициони партнери во изборната единица број 3.